Добро вечер, 24 анализа. Добре дојдовте. Официјалната двудневна посета на владината делегација предводена од премиерот Зоран Заев во Бугарија заврши оттаму позитивни пораки на 2 август. Надежди дека ќе се потпише договорот за добро суседство. Борисов ќе се поклони пред илиндинците, како што се поклони Заев пред споменикот на цар Самуил. Можно ли е договорот за добро суседство да се оддели од историјата? Дали тоа е чекор кон евроинтеграциите на Македонија или пак негирање на државата и на историјата? Опозицијата инсистира устав за потпишување на договорот да биде признавањето на македонскиот јазик. Дали е сето тоа можно? Кои битни датуми од историјата ќе се чествуваат заеднички? Ова е само дел од тезите за кои што вечерва ќе дебатираме. Јас сум Душица Мрѓа, вечерва гости во 24 анализа се универзитетските професори Тодорче Преганов. Добро вечер, добре дојдовте. Благодарам, Љубомир Фрчковски, добро вечер за вас. Господа, ви благодарам што прифативте поканата. Пред да почнеме со дебатата, краток блок на реклами. Во ритам на летото. Со секое надополнување добиваш бесплатни Viber пораки цел месец. А за да биде четот позабавен, симни ги новите VIP Viber стикери. Само со VIP Prepaid. Повеќе за вас. VIP. Свежината има нов вкус ова лето. Нов фантастичен Viva Fresh со лимон и бозел. Не пропуштајте го. На прашањето, кој оператор нуди најдобар однос помеѓу цената и квалитетот? Граѓаните на Република Македонија повторпат одговорија. Телекабел. Best Buy Award во категориите интернет и дигитална телевизија. Повторно за Телекабел. Одберете Телекабел. Најдобра вредност за дадените пари. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Летна промоција во Галерија. TCL 43 инчи 4K Android телевизор на 48 рати по 730 денари. И SmartEdge 40 инчи Full HD Smart телевизор на 48 рати по 355 денари. Галерија City Mall Скопје, Битола и Прилеп. Галерија, најдоброто од техниката. Неповторлива летна понуда од АМЦ. 32-инчен LED телевизор Philips за 9990 денари. Најпопуларниот смарт телефон Samsung J5 за 10990 денари. АМЦ, секогаш најдобри цени. Летото е таму каде што сме ние, во вашиот ДМ до 25% попуст на сите Sundance производи за сончање и очила за сонце. Единствени во Македонија. Молекуларна диагностика на алергија од полен, осипување и мачнина од храна. Угод од крлеш. Тестирајте се веднаш. Последиците се опасни. Интолеранција на храна.
лактоза и фруктоза, 16 стомачни вируси и бактерии. Диагностика со најнапредна технологија, сега достапна и во Македонија. Биотек лабораторија. Ке пукнеш како петарда или ке кулираш како панда? Која фаца си ти кога си ладен како лед? И во форца, македонски народе! Limited Edition DAB limenki od 0,5 litri. Ovoj DAB е за тебе. Златен DAB. Кога знаеш кој си и знаеш што сакаш, тогаш знаеш како. Лашко. Добро дојавте назад во студиото на 24. Анализа се утвара ли евроинтегративниот пат на Македонија по посетата на владината делегација во Бугарија и по најавите за подпишување на договорот за добро суседство, колку тој може да биде одвоен од историјата. Ова се тезите на кои што вечерва дебатираат универзитетските професори Љубомир Фршковски и Тодор Чепреганов. Господа, посетата заврши, двудневна владина делегација беше во Софија 2 дена, предводена од премиерот Заев, Средбисто Борисов, на највисоко ниво со останатите министри во владата, одговорни за надворешни прашања, за економски прашања, за инфраструктура и така натаму. Господин Фршковски, какви ви се впечатлоците? Ке се растопи ли стантата лед меѓу односите меѓу Македонија и Бугарија? Па знаете што, ја мислам дека е тоа исклучително важна средба, мегнична средба. Таа ја гледам од еден друг контекст, не од овие трошки што сега се на масата, што се прибираат, собираат, растураат. Имено се растура една конспиративна политичка одлука на претходната власт, 10 години, да го држи македонскиот народ и држава во ситуација на конфронтација и конспирација, на загрозеност од сите соседи, меѓународната јавност и албанците внатре и соросуите внатре. Значи, тоа е една политика која имаше логика и одраз во надворешната политика. Политичката мобилизација на ДПМН како авторитарна популистичка партија се базираше врз етнонационализам од типот на застрашување на македонците како народ кој е под постојана закана. Таа политичка мобилизација однатре создаваше нужна надворешна политика на заострување на односите или барем тензичност на односите со соседите како доказ дека ние навистина сме загрозени и дека таа партија е единствената партија која нас не брани во таа загрозеност. Со таа логика која следите, вие ќе може да одговорите на прашањето зошто ние овие 10 години ги заостривме односите со сите соседи, освен со криминалното подземје на Србија, со кое ги подобривме односите. Значи, Бугарија, Албанија ни се закануваат со вето за влез во НАТО. Тоа се дополнителни моменти на заострување во овие 10 години. Грција постојано е проблемот, судир со меѓународната заедница до граница на ова конспирирање против американскиот амбасадор во Конгресот, лобирање, што е дрскост од невиден тип. И до сега и целокупната таа структура функционира како организирана политика. Значи, таа ситуација завршува сега и во таа смисла оваа средба и овој пробив има сосема друг символичен и значаен карактер. Не е само тоа една средба, нешто ќе се деси. Сосема се развртува, се враќа всушност во еден континуитет политиката пред 10 години. Тоа е едно. Второ, со Бугарија
ние практично имаме историја од 91 година која е ретко позитивна. Тоа не само прва држава што не призна, туку или меѓу првите, не знам дали беше Турција или Бугарија прва. Бугарија, така. Бугарија беше прва. Потоа, јас бев министар за внатрешни работи, ја знам што тоа значеше, кога владата на Желев и Бугарија држеше вратата отворена на двете блокади на Грција, 92 и 94, кога можеа баш да не кутнат на колена со тотален колапс економски. Ставот на Бугарија беше историски значаен за нас тогаш, за преживување и консолидирање на македонскиот отпор кон една уцена која беше крајно нефер и крајно жестока од Грција, бидејќи тогаш Грција имаше поинаква политика малку од оваа сега, а тоа беше комплетно непризнавање на можноста Македонија се нарекува Македонија и македонскиот народ е македонски. Тој став на Бугарија беше значен и ја мислам историски важен. Желев и во таа смисла на вистина може да има улица далеку пред некои наши политичари во Македонија во Скопје. Потоа поддршката на Бугарија околу договорот, начинот на кој проблемите отворени ги решиме 97 година, тоа беше уствари преговарање за време јас кога бев министер на дворешни. Ние го завршивме тој дел, мислам, дипломатски, а Љупчо Георгиевски го потпиша тој договор. Тоа беше решение. Главниот проблем околу јазикот, тоа е една формула кој сега се користи, а тоа е официјалните јазици, тоа е баланс меѓу двете држави кои се соодветно признаени во уставите. И со тоа практично сите сериозни проблеми кои, да речеме, условно кажам, дипломатски беа завршени, затворени. И во таа смисла таа релација е многу значајна за нас и беше чудо како и беше многу непријатно како беше затегната до сега. И уште една стратешка линија за која не сакам на почетокот да ве давам многу, ќе се вратиме на неа. За нас као Crossland Country линијата исток-запад е од стратешко значење и ние ако таа линија не ја развиеме, ние ќе останеме помалку важна држава затворена во сендвичот Србија-Грција по коридорот 10. Ние за да бидеме значајна држава, ние мора крстопатите да ги држиме отворени по сите линии, а тоа за сега значи стратешка важност на отварањето кон Софија и кон Тирана, и тоа е приоритет дипломатски во следниот период. Во таа смисла Бугарија има уште една значајна улога во тој контекст. Во таа смисла, да се сумирам, договорот и оваа средба е пресвртна на отварање на овие, односно завршеток на овие конфузии, отварање на една вистинска етапа на подобрување на односите, кои се многу важни за нас со Бугарија. Професор Чепреганов, кои се вашите впечатоци? Мислам дека вие бевте дел од делегацијата на МАНУ, која што имаше контакти со Бугарската академија. Во односно на што кажа колегата Фрачковски, од политички аспект на вистина е се така како што треба историски. Меѓутоа, јас сум историчар и мене пред се ме интересираат они работи кои што однесуваат на историјата. До сега ова е веќе трети пат како се прави обид за заедничко чествување меѓу Македонија и Бугарија. Првиот беше некаде 2006 година, кога беше дадена таква иницијатива. Меѓутоа, иницијативата набрзо по реакциите од јавноста беше напуштена. Втората иницијатива беше некаде, мислам, 2014 или 2013 година, која што е покрена председателот на Македонската академија на науките и уметностите Камбуски, кога една група бугарски историчари дојдоа во Македонија и со македонската страна требаше да зборуваат за заедничко чествување на Илинден. Меѓутоа, разговорите уште на стартот беа осудени да не успеат, затоа што уште на стартот се наметна прашањето, бугарите настојува да се почне од 1944 година, дека они признаваат македонска држава и нација од 1944 година. Со тоа, мислам, не се случи ништо, беа прекинати, не се одржани не дојде ни до втора средба. Оноа што беше истакнато во изјавите на Борисов и на Заев во однос на историјата е што сега се форсира оноа. Заев истакна дека треба дека имаме заедничка историја, а Борисов истакна дека Македонија има историја, може да зборуваме за самостојна Македонија по 1991 година за историја. Тоа кај нас историчарите предизвикува една реакција, а уште повеќе и што овде се надоврза и Димитров, Божидар Димитров, кој што
истакна дека може да дојде до ребулгаризација на Македонија и дека со ова што се случува во моментот меѓу разговорите меѓу Борисов и Заев представува крај на македонизмот и децата во Македонија ќе учат бугарска историја. Овде се поставува прашањето дали можеме да едно време да заедно да чествуваме заеднички празници, како ќе ги определиме кои ќе бидат тие празници историски, за да седнеме, за да се договориме, затоа што политичарите ја користат историјата во одредени моменти. Меѓутоа, дали тоа може историски да се избалансира? Што да биде за чествување? Затоа што преговорите падна затоа што Илинден е македонски празник. Илинден живее во меморијата на македонскиот народ. Илинден е празник кој што и во Бугарија во годините на 20-тите години на 20-тиот век го славеше македонската емиграција. Бугарите не го чувствуваат овој празник за свој. Те сакаат да го поврзат со Илинденско-Преображенското востание и да се чествува заедно тој празник. Меѓутоа, историјата ни зборува сосема друго, дека колективната меморија на македонецот е поврзана со Илинденското востание. Овде оно што каже и професорот Фрчковски, имаме оно, ја не знам политички како тоа се решава, меѓутоа познато е дека Бугарија не го признава македонското малцинство во Бугарија, не ја признава македонската нација, македонскиот јазик и воопшто македонската култура. И сега се доаѓа во една ситуација затоа што бугарите гледаме дека од бугарска страна ќе се радосни затоа што ќе дојде до тоа, затоа што треба да се представи дека тоа сепак било и бугарско востание. И од таа страна затоа Божидар Димитров зборува за ребулгаризација на Македонија во овој момент. Ги зборуваме сите детали. Господин Фрчковски, професор Фрчковски, токму околу ова што го зборува професорот Чепреганов и вице-премиерот за евроинтеграција Бојар Османи денеска во интервју за бугарската новинска агенција БТА вели дека она што е оставено како отворено прашање се прашањата, некои прашања го цитирам од заедничката историја, но и двете влади сметаат дека историјата на Балканот е испреплетена меѓу сите народи и таа не треба да разделува, туку да сближува, вели Османи во интервјуто за БТА. Како договорат за добро суседство, ако клучното прашање е тоа околу заедничкото чествување на битни историски настани, ќе се отргне во историјата? Не, знаете, не се отргнува со историјата. Со историјата е проблем што не е завршена никогаш. Историјата се пречитува секогаш. Фактите кои се... И тоа е секогаш политичка одлука. Историјата никогаш не се остава на историчарите, таа е преважна да се остави на нив. И практично читањето одлуката за тоа што во историјата е важно е клучниот политички конституент. Според Вебер, тоа ја формира нацијата, граѓанската интелигенција, дефинира што е важно од нашата историја и заедно со кодификација на јазикот, тие два конститутивни момента ја прават нацијата. Сега, и како тогаш политичарите се договорат за ништо за кое што историчарите немаше да се. Историчарите никогаш не се договорат, они ги анализираат фактите и може да засемат своји позиции и тоа не е страшно. Одлуката да се чита, да се споделува историјата, тоа е терминот sharing history, не треба да ве нервира што се другиот од другата страна и посебно екстремните типови од другата страна мислат околу таа. Ниту ги цитира, тоа не го правиме со грците и со бугарите. Ние имаме став во еднава, па да, Божидар, сега ќе се нервираме од тој, заземаме став во однос на неговиот став, што е сосема погрешно. Она што е за нас битно е дека ние сме нација со самодовера. Она што се признава во меѓународното право е само државата. Не постои признавање на нација. Значи, постои само признавање на држава. Нацијата е факт кој се формира и кој постои. Тука не барате ничиво признавање. И многу е лошо ако влезете во варијанта да зависите од туѓе признавање. Вакво, онакво делумно. Вие сте нација, имате држава, се признава само државата. И се формираат дипломатски односи. Ништо повеќе. Сега, проблемот на историјата на малите балкански народи е што не може да биде исчистена наша нивна. Тоа едноставно не може да биде се случи. Тоа не се случува ни меѓу швајцарците, например, главниот нивни национален јунак е нордиец, Вилијам Тел.
претворено на тоа се случува исто со Скендербек. Значи линиите на поделба, на шеринг се де факто ситуација и де јуре, а желбата да се чистат е ретроспективна политичка одлука. Ова е само наше, тоа е само нивно. Сега гледате, они сметаат дека Илинден е бугарски празник. Што е ние со тоа што ни сметаат? Ниту ќе ги убедуваме, ниту ќе ги убедиме у таа приказна. Ниту поради тоа можеме да се налутиме или евентуално да затегнеме односи. Ние сме народ со самодоверба. Ние имаме нација, ние имаме чествување на линиите, тие имаат и Гоце Делчев, имаат универзитети, ги делиме тие работи, тоа што не нервира нас околу таа приказна. Нашите ставови околу тоа не се менуваат со тоа што бугарите не ги делат. Постои она што искуството од Франција и Германија. Имате различни ставови околу настаните. Ние не инсистираме историчарите да добриат консензус околу тоа. Никому не треба консензус, ниту они ќе се договорат било кога за една позиција. Тоа не е потребно во овој случај. Во овој случај во историските учебници кај нас може да стои Илинден е најклучен празникова, бугарите го сметаат Илинден и за нивни празник. So what? Каков е тој став? Што има тука неисториски и не неточно? Они го имаат тој став. И така е наведено во историските учебници за Првата и Втората светска војна меѓу французите и германците. Не може да имаат и став за војната. Например, како ќе го делите ставот дека бугарите биле окупатори кај нас? Са тоа, окупатори, не може да се промени дека биле окупатори. Не морали да биде крвави фашистички, сите три етикети може да ги закачите околу, ама тие де факто биле. Некоја влада нивна била сојузник на фашистичка Германија и била окупатор. Тој факт двете страни може да го прескочат, иако можат различно да го интерпретираат. So what? Што со тоа? Тоа не треба да нервира еден народ со самодоверба. Они влегуваат, ние имаме ваков став, кој има евен став, то пишите го тука. Различен е ставот, некој пат аспектите се различни, не се убедуваме околу тоа. Зашто? Наш императив е да ги убедуваме бугарските историчари околу таа приказна. Нема, ниту они можат нас у таа приказна не убедат. Но гледайте, одлуката тоа така да се направи е политичка одлука. И обратно, политичка одлука е исто така. Тие ако имаат таков став, ние ги прекинуваме, не разговараме. Тоа е политичка одлука, тоа не е историска. Ја не ги менувам историските ставови на нашите историчари, ја ги поставувам паралелно со другите. Тоа е политичка одлука. И во таа смисла, спорот не мора насилно да се натегне и да се бараат компромиси на нешто што не може да се направат компромис. Се оставаат два аспекти по некој пат на некои историски настани. Чествувањата, вие сте биле, ние го чествуваме, Свети Кирил и Методи има впечаток дека во Рим оди нашата делегација. Ако сте биле вие од црквата во Рим, вие гледате плочи, нашата не можете да најдете најдолен скриена. Значи имате неколку плочи на чествување на Свети Кирил и Методи таму. И тие сите одат, веројатно еден по друг. И никому тоа не се случило таму они да се расправаат околу тоа. Ние не можеме да се откажеме од тоа чествување затоа што други го чествуваат. Значи гледате, таа линија може да оди паралелно. Има некои дебати, ќе бидат интересни дебатите околу фактите, тие се отворени, но не мора да се разрешат. Не може да се налутат, не прифаќаат, молчат, некогаш ќе бидат поразени. Али тоа не е страшно, тоа се одвива. Али во учебниците можете да ги поставите и паралелно работите. Ние имаме две точки на sharing history со албанците и со бугарите. Со албанците имаме така наречена скриена историја на соработка на македонското национално движење со албанското национално. Ние не учиме таа. Ние сме зафатиле српската линија после 44 година, а која линија со албанците е конфликтна. Ние немаме таква линија. Ние со албанците имаме линија на соработка и на заеднички трупи, собирање оружје и така. Две истории. Ние ќе влеземе во шеринг, но влегува во шеринг, во споделување, нација која има самодоверба. Ако се изфрустрирате одма, не ова или наше или нивно, вие сте нација без самодоверба и тогаш ве зафркаваат сите што ќе стигнат. Ова е наше, вие крадете и ние се нервираме околу тоа. Не, ние сме формирана нација, нација самодоверба, можеме ние делови од историјата споделиме со други, тоа не се помалку наши. И конститутивно во наша смисла наши, тоа опште не го загрозува тоа што они мислат нешто. Тоа не го загрозува. Внимавајте, само нација со самодоверба може да влезе во споделување со историја. Изфрустрирана балканска нација не може. Она смета или е наше, или е нивно, мора да има граница. Сакам тука, професора Павилев,
реплика сакам да чуем од вас. Можно ли од историски аспект ова да биде вака? Од историски аспект, ја би сакал да биде така. Би сакал да биде така, како што кажува професорот, би ме радувало да биде така. Меѓутоа го имам искуството, оно што зборува професорот за sharing history, што го прават низ Европа. Ние се обидовме да направиме и го направивме тоа од 2001 година до 2003 проект меѓу Македонија, Бугарија и Албанија, токму како што каже и он. Бидејќи тие се проблемите што ги имаме. Значи требаше да се направи историја на трите држави без интерпретација, само врз база на документи од сите три страни за периодот 45-91 година, затоа што тој беше период кој што е најнедискутабилен во историјата меѓу балканските народи. Го направивме проектот, меѓутоа проблемите каде излегоа? Фрчковски кажа, политичка одлука. Кај бугарите испадна проблемот кога требаше да се пише постоењето на македонското малцинство во Бугарија. Дали постои или не постои? Професорите што беа присутни на средбата кажаа дека не постои. Не постои македонско малцинство во Бугарија. Рекол, ние не можеме да го ставиме тоа, затоа што такво малцинство не постои. Македонци не постојат. Мораше да интервенира координаторот кој што беше од Холандија, кој што присуствуваше на поменот на Гоце Делчев на 4 мај во Скопје, кога виде таму дека дојдоа луѓе од Пиринска Македонија, кои што истакна и знаме и Обединета Македонија карта, и ги праша бугарите. Бевме на средбата таму бевме. Што видовме таму, што имаше? Постоеше тие луѓе од каде се? Од Пиринска Македонија. Меѓутоа што каже колегата, вика, ние имаме политичка одлука македонците да не ги признаваме. Ние лично како професори има, ама имаме политичка одлука тоа да не го правиме. Значи, политичарите, тоа е политичка одлука и чествувањето ќе биде политичка одлука, нема да биде историска. Нема да биде историска. Ние историчарите имаме своји аргументи поради кои што ќе треба да се расправаме, затоа што ние се уште со бугарите има проблем. Вака како што ви каже професор, е многу едноставно, дај Боже така да оди. Меѓутоа до ден денеска бугарите не признаваат Холокаустот над евреите во Македонија. Сметаат дека тоа мене ми поставија прашање на конференција, ми поставува прашање професор Бугарија, историчар ми поставува прашање зошто професоре вие македонците не ги спасивте евреите. А ние во Бугарија ги спасивме. Ајде сега како ќе меѓутоа тие работи постојат, ние на симпозиуми постојано се расправаме. Многу едноставно вака нема проблем, ќе го направиме. Сега ние ги слушаме и бугарските реакции, го слушаме Димитро што зборува. Ние сето тоа самодоверба као нација, сето го имаме. Меѓутоа исто и Франција и Бугарија и Германија и Полска имаа проблеми. И тие направија заеднички учебници со цел да се зближат. Меѓутоа секој се застапува собствената историја. Сега ова што се вели заедничка историја да правиме, се до мене ми доаѓа едноставно, ако имаме да правиме заедничка историја, да ги земе бугарските учебници, ќе ги пуштиме во оптек во Македонија, ќе учиме таа историја, бидејќи како што вели Димитров, 1300 години македонците ја знаат својата историја, биле во рамките на Бугарија, а Македонија во рамките на Бугарија било само 120-130 години у својата историја. Значи, меѓутоа, работите што меѓу историчарите, ние се расправаме, ја немам никаков комплекс према камо среќа да биде така како што мислиме да не признаете. Зошто зборувам? Точно се признаваат само држави, меѓутоа ние имаме проблем, зборуваме за јазик. Македонското малцинство и покрај сите одлуки на Европскиот совет, македонското малцинство во Бугарија се уште не е признаено. Ако дозволите, во таа смисла има едно искуство кое го користи ЕКРИ, Комисијата за борба против расизам, кај што бев член и кое го сведочев, значи на проблемот со македонското малцинство во Грција, каде што грците не го признаваат и исто така и експертите нивни се бунат против тоа, ставот на експертите на Советот на Европа оди со едно решение на следниот начин. Според тие луѓе тамо, тие себе се нарекуваат македонско малцинство. Значи тоа не бараат од Грција да ги признае, не одат на нешто што е невозможно, туку одат на fact-finding mission. Значи они одат тамо како што
беше споменато, ги прашаат луѓето, ние се сме, што се сметате да вие македонци? Според нивното мислење, они се сметаат македонци. Значи, гледате, постојат индиректни формули во кои не ја терате Бугарија да ги признае, туку констатирате дека според нивното мислење, според нивното изјаснување, они се сметаат за македонци. Индиректно го практични фактичката состојба индиректна. Значи има начини на кои тоа се обидува да се реши, но што е поважно кога зборуваме за заедничка историја, не зборуваме за заедничка, туку за споделена историја, секогаш постои и во устав, дури постои една техника на пишување на устав во такви земји. Паралелни видувања стојат на хартија. Немате компромис околу тоа кој сите го подпишуваат. Не така. Таква заедничка историја не е направена. И ниту и ќе се направи. Значи не се направи. Значи стоите со паралелни ставови, мирно и крволочно, како викаме, мирно и крволочно, со паралелни ставови. Али прашањето околу јазикот исто така е конфузија, која е внесена. Тоа прашање е решено на балансиран начин. Независно дали бугарите го признаваат или не го признаваат, они ќе прифатат симетрична формула. Како за нас, така за нив. Ако е нашиот официјален согласно, така ка е нив. Нивниот официјален согласно уставот. Нема бугарски и македонски, туку ако не, тогаш таа формулација паралелно, таа дипломатска еднаквост е застапена во договорот и тоа е доволно фер. Другото прашање, македонскиот јазик е влезен во лексиконот на словенски јазик и признаени од Советна Европа. Па по теоријата уште и прв словенски јазик од кој потекнуваат другите јазици. Се тоа, према тоа е кодифициран јазик, пишува тамо словенски јазици, македонски јазик. Што се ние бараме од бугарите тоа го направат, да го признаат, ако не им се допаѓа, ако не го признаваат од различни причини, може тоа го прескочиме и одиме понатака, ние немаме комплекс од нив дали не го признали, не го признали. Кодифициран јазик кој е завршен во европските лексикони на јазици, завршен работа. Така што тој, гледате, како, зависи како го пријате на проблемот. Ако тоа станува карпа, ви имате проблем. Ако речете, видите, не е завршено, тоа ваш проблем е како тоа го гледате, одморите малку, ние имаме сега договор кој има симетрични односи. Таков е договор. Комисии учебниците треба паметни луѓе да седнат дека. Меѓутоа одлуката да се прават, политичка одлука. Одлуката да се чествуваат, исто политичка одлука. Само може да се поклопи, ви го споменик на Самуил и овде кај центар. И тамо и вамо има, може да се поклони овде и тамо. Значи, поклонувањето е символична работа, која не е многу битна. Ја можем да го задржам мојот став околу Самуил, поклонувајќи се кај да биде во Рим на таков споменик, не е важно. Значи, ние се ги задржуваме позициите. И одиме понатака во тие баланси, нешто од тоа ако може да расчистиме околу некоја фактографија, окей, другите остануваат различни, тоа е единствен начин. Не, ова што кажавте, дали тоа не значи дека ние ги оставаме проблемите за понатаму? Не, видите, тоа не се проблеми. Не се проблеми. Тоа се позиции кои ќе останат можда со стотици години така. Затоа што ја може да се викам македонец во Грција и македонско малцинство, ја самиот, тоа значи дека грчката држава не мора да ме признае. Ама јас самиот главно се чувствувам македонско малцинство. Исто и Бугарија. Сите се чувствуваат македонско малцинство, а бугарската држава не ги признава. Но во Грција гледате, тоа чувство на македонско малцинство оди чекор по чекор, почнаа учебници да им признаваат, почнаа нивните клубови да ги признаваат, почнаа тој локален живот официјален да оди понатака, свесноста за нивното постоење во Советот на Европа постои како и за бугарите и тоа полека се шири. Но за тоа да се шири уште побрзо, ваков тип на договор со Бугарија само го подобрува тоа и го поспешува. Тоа едноставно као киселина ги раствара, ги удира најтврдите позиции дека ние имаме тука неспојлив зид. Напротив, со ваков договор шансите на малцинството да се искаже ќе биде поголеми, а не помали. Така, затоа што мене ме чуди зошто на пример договорот ќе излезе. Мислам никој не знае што во детали што содржи договорот, затоа што сигурно имаше нешто што беше пречка за да се подпише до сега и претходната влада да го подпише. И затоа мислам дека тука има некои работи кои што не ги знаеме како може да биде тоа и што е тоа што ќе биде подпишано. Мислам, вие сте биле политичар, знаете што значи, знаете како се прават тие работи. Меѓутоа, ние како историчари ги добиваме посвестно. Ќе го добиеме тоа. Беа вклучени групи историчари, малку потврди од овие нивните историчари во тие групи. МНР ги водеше преговорите и нивните историчари
са нивните, Добро. ДПМН историчарите, баш тие ги знаете вие. И тие си имаа команда што треба да направат. Значи не разговараа за ова што разговараме креативно со сите проблеми, туку едноставно одеа без договор за да ја одржат тензијата отворена, не од причини дека владата можела да потпише, од причини дека тоа треба да стои отворено за да заканата од Бугарија биде присутна и да дисциплината внатре кај македонците може да се организира кон таа партија. Значи тоа по друга логика беше држано отворено, а не затоа што треба да биде држано отворено или што има нерешливи проблеми. По друга сосема логика. Не, докај се разговара сите проблеми се решливи. Тоа нема нерешливи проблеми. Треба добра воља и да се дискутира. И ние со бугарските историчари дискутираме, меѓутоа кој што има тврди историчари кои што воопшто не попуштаат. И мора да навикнеме дека тие прашања не се проблем ако стојат отворени. Навикнете, тоа не е проблем, тоа ќе остане отворено вечно, да речеме, вечно. Ама постојано ни се провлекува. Еве сега за чествувањето ние го имаме тој проблем. Се вие кажавте, не можеме да избегнеме тоа дека Бугарија била окупатор. Никако. Ама они настојуваат да се прикажат како ослободители. И сега и тоа прашање останува отворено. Дали сме ослободители, дали сме окупатори? И сега ќе видиме како тоа ќе го поставиме, тоа ќе дојде до учебниците, а не во договорот. Токму тоа е. Работата е во учебниците. Многу работи кои што ја, например, не знам, на еден состанок на Европскиот совет има по образование беше, македонските учебници беа прогласени како најдобри на Балканот. Затоа што во македонските учебници ги имате историите на сите држави на Балканот. За разлика од балканските држави кај што не можете да најдете. Значи ние учиме за сите, без разлика кој било. Не е тоа националистички историја, тоа е историја на едноставно запознавање со сите соседни држави и нивната историја, за да биеме едноставно, како што рекете, sharing past, да го направиме. Меѓутоа, за жал, вакви историчари како Божидар Димитров, кои што постојано се јавуваат во вакви моменти и кои што ја дигаат тензијата, кај нас предизвикува реакција. Јас сум историчар и кај мене предизвикува реакција. Ја немам проблем да седнеме да разговараме за тоа што било. Меѓутоа, сега да разговараме за чествување на празник, а од една страна не ти признава јазик, не ти признава нација, не ти признава култура, малку кај нас историчарите предизвикува реакција. Затоа што имате празници како ќе чествуваме, например, зошто бугарите не покажат гест на големина, да дојдат, да се поклонат и извинат за оно што го направилија за време на окупацијата, ваташките деца, евреите. Добро, тоа прашање може да се отвори. Што го направија, за да се види како што направи Вили Бранд, кој се поклони пред евреите на први чин од, мислам, за почитување, сето тоа би требало да се направи, а не сега ние тука Божидар Димитров ќе ни кажува на нас ребулгаризација на Македонија. Да. И сега тоа сепак има влијание. Ја не можам Има, но не треба поради тоа мечката да испуштиме. Тој зајак ќе го пуштиме да прошета. Нашата главна работа е да го завршиме овој проблем на фер начин и согласно принципите на европските заеднички истории како тренд, а посебно на Балканот, и да одиме во таа смисла историско читање. Ние имаме сега прашања од историјата, као со Господ напред, сега пак идеме ние со историјата напред. Нема да остави, таа теза е погрешна. Историјата оставиме позади. Не, некое читање на историја ние оставаме позади, имаме ново читање на историја. Но историјата е секогаш присутна. И таа не треба да биде во таа смисла, таа не е конфликтна во таа смисла. Историјата е стално репрочитување на фактите, одлука дека, да речеме, одлука да дел од историјата стане важен сега на нашата соработка со албанците, не може да биде нешто што треба да се заборави, таа се реотвара. Ама не зборуваме за репрочитување на историјата и тоа го препрочитување на историјата, препрочитување за ние ги имаме фактите се тука. Нема што да земете од периодот на комунизмот и сврлите идеологијата и политизацијата во пишаните работи, ќе остане историјата. Ќе остане голата. Фактите се исти. Фактите не може да се менуваат.
Интерпретацијата може да биде различна. Толкувањето на историјата може да биде различно. И актот, одлуката што е важно, да се учи што не е важно, и тоа е политичка одлука, па затоа политиката игра големо влијание. Франција за да ја смени историјата на тоа вложи огромна сума пари за да направи нов пристап кон историјата. Меѓутоа, ние овде во овој момент, во оно што ни се случува за заедничките чествувања, славења, треба да се направи, да се седне и со бугарите, без никакви тоа, да се затоа што вака не можам ја да се сложам, да се бугарскиот прием кој што не признава македонци, не признава јазик, не признава македонско малцинство, како ќе се обрати он на... Да. Ма не барате никој од вас да се сложите. Не, никој да се сложите, не мора да се сложите. Океј, ние дискутираме, затоа опишуваме, затоа што рековме тоа е политичка одлука. Таа политичка одлука, политичарите решено е да се чествува, ќе се чествува. Ние можеме да пишуваме, да реагираме колку сакаме, ние ќе го кажеме нашето. Тоа нема збор и тоа е демократски да се го кажеме. Ние имаме проблем и они и ние имаме проблем од оние органски историчари. Да. Знаете, и тука е основниот проблем. Правиме пауза за реклами и се враќаме во студиото. Андрија, Ангелка и полицаецот. Добар дан. Добар дан. Спавao sam sa tvojom najboljom drugaricom. Sa Jelom? I sa rođenom sestrom tvoje najbolje drugarice i vodio sam ljubav sa 2 Kolumbijke u bazenu. Šta je istina, šta je laž? Ljudi, beskoristan muškarac. Beskoristan. Anđelka, bre, šta je s tobom, bre? Alo, bre! Rekao sam tišina. А по овој стрес, Ангелка има уште куршуми за Андрија. Možda neki afrodizijak. Šta će meni afrodizijak? Da malo pojačamo libido. Moj libido je, Anđelka, odličan. Treba da ga pojačava. To ti misliš? Андрија и Ангелка, вечерва. Hoćete li da kupite nešto? Nisam gladna. Nije gladna, da ti prevedem. Гледајте ја омилената серија на новата Dormeo Cozy столица. Удобна и пренослива, со модерен дизајн, достапен во 2 бои, и тоа по цена од само 2990 денари. Нарачајте веднаш. Limited Edition DAB limenki od 0,5 litri. Ovoj DAB е за тебе. Златен DAB. И во најтоплите денови забавите на море не престануваат во Pearl Club Калитеа. 23 и 24 јуни. Уживајте со познатите Менелаос Фитилис, Ефи Бек и Димитрис Пацис. А во недела, 25 јуни, незаборавни моменти со веќе докажаните DJ Стефано и DJ Пацис. Не пропуштајте, се гледаме таму. Pearl Club Калитеа. Здраво, драги гледачи! Јас сум само една од добрите бактерии во Диа-100 пробио. Во само една капсула Диа-100 пробио. Има 4,5 милиарди пробиотски бактерии. Соодветен при патувања, употреба на антибиотици, при диарија и надуеност, за одржување на нормална рамнотежа и функција на цревната микрофлора. Диа-100 пробио за вашите стомачни тегоби од алкалоид. Пред употреба внимателно да се прочита упатството за индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на граничниот производ, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Овој четврток, најниската цена во градот. Само за вас, чоколадо со лешници Пионир 285 грама за само 99 денари и сок Баз Нектар литар и половина за само 29 денари. Единствено во Тинекс.
Wash and Go. 100% волумен, 100% своја. Со секој изгреј сонце се раѓа нов ден, а денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Нежни и меки на допир, изработени од висококвалитетен памук, создадени за долгогодишна употреба. Ова лето, уживајте во мекоста и префинетоста на производите од познатиот македонски бренд Фротирка. Единствено во Тинекс од 20 јуни до 1 септември. Собирајте купони и со соодветна доплата изберете ги вашите нови пешкири, прекривки или куински крпи. Лайк за одмор во Турција. Лайк за одмор во Анталија. Лайк за уживање. Лайк за моето патување. Лайк за новото и релаксирано лето. Со Савана во Анталија. 100% природна нега. Мила Натурал. Чиста убавина. Замисли една работа што ќе ја направиш денес. Нешто на кое ќе се сеќаваш за секогаш. Нешто што го чекаш од секогаш. Искористи го совршениот ден. Зашто толку работи можеш да завршиш денес. Само треба да почнеш. 3, 2, 1. Стартувај сега со Нескафе 3 во 1. Пазови. Не се секогаш во центарот на вашите мисли. Но ги депилирате и користите бридж. Она што им треба е грижа за нив. Ја представуваме нашата најгрижлива формула со 1/4 хидратантен крем. За помеки, помазни пазови. Нов Дав антипреспирант. Се грижи за пазовите како никогаш порано. Твојот нов дом, тоа си ти. Аплицирај за стамбен кредит по твоја мера. Собствено учество, почнувајќи од 15%, без провизија за одобрување, без трошоци за процена на недвижен имот за првата година и бесплатна полиса за осигурување на станот за првите 2 години. Шпарка се банка. Банка на вашето семејство. Кога знаеш кој си и знаеш што сакаш, тогаш знаеш како. Лашко. Добро дојавте назад во студиото на 24 анализа најавата за подпишување на договорот за добрососедство со Бугарија и позитивните сигнали по посетата на владината делегација во Софија исчекор кон евроинтеграциите или пак негирање на историјата. На оваа теза дебатираат универзитетските професори Тодор Чепреганов и Љубомир Фрчковски. Од дискусијата, пред да ги најавам рекламите, ми излегоа 2 потпрашања кои што би сакала да ви ги поставам. Велите политичка одлуката на тоа кои празници или кои битни настани од историјата би се чествувале заеднички меѓу двете држави, бидејќи како што вели вице-премиерот Османи, тоа е прашањето кое што се уште отворено околу заедничката историја. Кој ќе одлучи кои битни настани ќе бидат чествувани заедно, доколку историчарите, како што велите, видите, по повеќе обиди не успеа да се договорат? Мислам, слушнавме дека таа одлука ја донесоа двајца председатели, премиери на држави. Борисов и Заев. Значи, двајцата се премиери на државите. Тие се политичари. Значи, политичката одлука е донесена без или може, не знам, консултација со историчарите. Затоа што реков, ова е трет пат. Двата обида пропаднаа, може би овој пат, може би премиерот Заев ќе биде подсврсти, може би ќе одлучи да се чествува ова. Меѓутоа, преска рековме, тоа е политичка одлука, не е историска. Дали историски ќе биде оправдана? И тоа може да спориме дали ќе биде или не е битно тоа, меѓутоа е битно. За нас историчарите е битно. И исто и за македонскиот народ, затоа што работата е како ќе го чествуваме тој празник. Само еден податок ќе кажам. Во периодот на 20-тите години е формирана Илинденска организација во Бугарија од македонската емиграција. Празникот Илинден го чествува Илинденската организација, значи го чествуваат македонците. На тој празник учествуваат македонците, го чествуваат. Првиот бугарин
официјално кој што присуствува на прославата на Илинден е градоначалникот на Пловдив во 1939 година. Ако го чувствувале они тој празник дека е нивни, ја немам ништо против Борисов да дојде као гостин да се поклони да се поклони, ама во кој претставник на држава која што не ме признава мојата нација, мене не ме признава, нас не признава, не го признава македонскиот јазик, без разлика што само државата се признава политички. Меѓутоа сега збориме, прашувате како ќе реагираат историчарите. Поинтата ми е дали ќе дадат историчарите евентуално на Ману и на Бану список, ева што може, што би требало. Тоа и рековме дека ако е така, за жал, ретко кој од политичарите ги консултира историчарите. Поголемиот број, не само историчари кои што се една група која што има исто мислење. Треба да се направи список на празниците кои што би можело заеднички да се чествуваат, да се даде на политичарите, да видат дали тие празници можат да се чествуваат заеднички. И да политиката нека одлучи. Меѓутоа, нека се праша историјата. Нека се праша историјата за тие работи. Како, што, дали може или не може, затоа што има работи кои што политичарите не мора да знаат се. Како ќе дојдете со вашите колеги од Бугарија до заеднички список? Ќе седнеме, ќе дискутираме, ќе дојдеме. Можно е да дојдете? Можно е. Ние немаме никаков проблем, ја немам никаков проблем да дискутирам со нив за работите. Можеме да дојдеме, зошто да не? Докај разговараме, ние имаме шанса да го решиме тоа. Меѓутоа, што донесува политика одлука, тука сме немотни. Тука одлучува политика. Ке седнат Борисов и Заев и ке штеклираат. Това заеднички можува, нема жели? Не. Одлуката да се чествуваме заеднички се базира врз историјата на проблемите, расправите кои сите нас не се познати. И тука не треба нешто ново да се открива. Јасно е дека ние имаме некакви заеднички дебати, заеднички историски линии кои различно ги толкуваме, но се измешани по некој пат. И одлуката да се чествуваат некои празници заедно е само политичка, не може да биде историска. И тоа е нивна работа. Меѓутоа, кои празници они ќе ги консултираат историчари, тоа не е спорно. Нема сами да измислуваат. Нема потреба. Може да се случи да се оди на збирот на најмал именител. Се напишат, ние немаме сега, имате ние императив најголем број празници заеднички. Може да 5-6 клучни празника или 10, ќе се споредат листите, 5 кои се заеднички на листите и видите се, ќе се одлучи тие да се чествуваат заедно. Но, што подразбирате по заедничко чествување? Внимавајте, тука е проблемот. Не ни е јасно, ние имаме некаков отпор кон тоа можда, али не знаеме зашто имаме отпор. Чествувањето може да биде од различни причини. Чествувањето заеднички не значи дека ние имаме заеднички став кон настанот со тој што чествуваме. Тоа опште не се подразбира заедничкото чествување. Ние чествуваме роден ден од различни причини. Некој вака го гледа тој роден ден, другиот доаѓа од други причини, прошто мора. Значи, чествуваш нешто од различни причини. Он го чествува, мисли дека е бугарски, напише зашто мисли дека е бугарски. Ние мислиме дека е суштествено македонски, ни пишуваме аргументацијата наша со сите овие аргументи што ги имаме. Има и трети луѓе кои го гледаат тоа. Чествуваме заедно од различна аргументација. За нас е тоа различно. За нив е можда еден од празниците, можда Невски е битен или друго востание е побитно, за нас е суштествен. Различна тежина има настано за нашата и нивната историја. Може за нив нема, може да го измислуваат дополнително и така натака. Ние во тоа не се мешаме, не се замараме со тоа. Осем она што е навредливо за нас. От имате офанзивни, тези кога директно се противни на вас, таа линија е секогаш конфронтирачка, таа ќе се судри со нешто. Но паралелни ставови, нешто што они мислат за себе, што нас не повредува, а не ние ни гаје, што они мислат за себе. Колку е тоа важно? За нас важно, овој дел не го допираат, ова за нас е важно, за тоа го чествуваме. Немате проблем. Значи, ако чествувањето го дефинирате како заедничка символична прослава со различни значења за двете држави, вие сте мирни во приказната. Што не се вознамирувате. Ако мислите дека чествувањето треба да биде автоматски претходно за све да се договорите, они вас да ве признат да постигнете заеднички став, што е празников, па потоа да го чествувате, онда никогаш ништо нема да чествувате заедно. Пошто ние вечно ќе останеме различни по некои погледи и ние треба да ја прифатиме таа различност. Ние треба да се бориме со аргументи
пред погледот на трети лица, Советна Европа, Русија, други држави, Хрватска не вика дека бугарскиот јазик е основниот јазик на кој се базираат другите словенски јазици, не вика македонскиот јазик е основ. Гледате, имате поглед на трети. Вашата аргументација ви треба за тој поглед на објективните трети. Затоа вие градите ваша. Затоа фактите историски факти не се изгубени. Тие се тука, тие се исклучително важни, но научете дека нема со тоа да го убедите другиот до крај. Дека тој може да остане од идеолошки причини неубеден. Живеете со тоа. Тоа не значи дека нашите односи треба да се заострат поради тоа. Осем велам офанзивни и навредливи операции, кои сега во овој момент ги нема, еве Димитров го кажувате, односно тоа се екстреми. Каракачанов може да го додадете кај нас. Добра, Каракачанов е дел од владата на Борисов во момент. Тоа е мојот став со тоа, не гледам проблем со тоа. Историчарите тука ќе бидат секако вклучени во дефиниција кои се тоа. Мислам, заедничкиот став кон чествувањето. Велите дека може да биде различен, да имаме различно чувство кон оно што го чествуваме. Меѓутоа, кога одиме пред споменик, кога се прави споменик, споменикот мора да праќа некоја порака. Самиот по себе тој праќа порака на оние кои што да го... Да, за нив е различно. Они го слават Јане Сандърски различно, Гоце Делчев различно. Ама токму тоа е тоа. Значи, дали тоа зборуваме сега, да речеме, присвојување на одредени... Не може да ги присвојат. Што ќе го носат? Што ќе му на мене ми е јасно. Ама затоа ги има, затоа они зборуваат за заедничка историја, затоа што тие треба да бидат и за нас и за нив исти. Добро, они не знам што мислат, дали мислат по тоа заеднички, не сум го погледнал тоа што они мислат по тоа, но тоа нас не обврзува воопшто. Ама нас не обврзува, меѓутоа може некој политичар да се најде и да го направи токму тоа што го вели Каракачанов. Тоа значува крај на македонизмот и навистина претварање на Македонија во втора бугарска држава, постепено. А дури вели децата во Македонија ќе учат бугарската историја. Значи сега они можат да прават конструкции какви сакаат. Ние од овде ќе бидеме тие добрите кои што ќе им попуштаме. Не, зашто? Ние имаме став дека целокупната бугарска интелигенција, составот на најголемиот број премиери во Бугарија се македонци. Ние го викаме тоа. Нашата приказна си е така. И таа ќе цитираме ние, што они не се нервираат, ако им се нервираат. И се нервираат, ама работата е сега за токму за чествувањето. Затоа што кажав дека во голема работа има колективната меморија. Во историјата колективната меморија има голема работа. Во текот на Втората светска војна, во Бугарија, бугарските единици што се формираат партизански носат имија Левски, Ботев, Каравелов и други. Во Македонија имињата на одредените се Гоце Делчев, Даме Груев, Пито Гули, Јане Сандански, значи меморијата на таа национално ослободителна борба е на македонска страна. Колективната меморија е на македонска страна. Таа зависи од нас, од нашата интелигенција граѓанска, од нашите историчари, таа не зависи од бугарскиот став од нас. И никогаш нема да зависи од тоа. Не, токму тоа, затоа зборувам, затоа чествувањето на Илјаден предизвикува реакција. Добро, да, не треба да бидеме толку исплашени од тоа. Они можат да чествуваат, не влијае на нас тоа. Не се работи за страв. Се работи за оно зошто секогаш ние македонците попуштаме. Сега овие бара чествување, може да грсте ке бара, труи што ги спомениците у Скопје што ви се, може да побара некој Албанија да побара нешто. На спомениците јас верам, тоа не грсте. Не, добро, тоа. Меѓутоа побара. И што се, и ние се ќе им удоволуваме на соседите, што треба да правиме. У тоа е целата реакција. Затоа што ќе дојде човек кој што ви дојде дома, не ве признава, ви влегува, не ве признава како народ, не ве признава као јазик, не ви признава култура и вие се ќе го пречекате, се ќе го гостите и на крајот ќе го испратите со пушка, ќе пукате среќно, пријатно, супер поминав. Да. Примерно знаев денеска има една изјава на пресконференцијата која што во Македонија предизвика реакции, вакви и такви. Вели ке се менуваат сите грешки во учебниците кои предизвикуваат непријатност кај нашите соседи.
Што значи ова? Рачковски Тоа имаше значи секакви реакции, од што предавање на државата и националните Не, се ова интереси со ВМРО-вците, тоа немајте да ми кажувате реакциите, они се ставени група луѓе у една вагон на 8 колосек кои викаат и низ прозорите демонстрираат, а возовите поминуваат. Значи возовите ќе поминат и ќе ги изминат она с каосом метла, ќе ја избуткаат тој талок што ни, тој застој, тоа оловна тежина која они не ја држа на нас 10 години. И тука не сакам со тоа се бавам. Меѓутоа, овој тип на навреди имаме искуство едно со односот кон Турција и кон учебниците кои се однесуваат на турското време, под наводници. Се однесува на најострите навредителни епитети во учебниците, а не за фактите. Веројатно се однесува на тоа дали некого ќе речете фашиста или крвав фашиста или само окупатор врзан со Германија. Има тука варијанти како политички коректно да го изразите истиот факт. Фактот не може да дојде во прашање. Фактот е факт, за него не се зборува, но можете го кажете на еден друг и трет начин. Се работи со тоа. И тука драма нема. Такво искуство, велам, имавме, Чеберганов знае, со турците. И тоа се работи за ублажување на острите рабови на кременот, кога се... Тоа не е некаков проблем и тоа го правеа и други европски земји во тоа споделување. Повторно не велам заедничка, туку споделена историја, кај што има и различни ставови околу тоа. А тоа се мисли. Мислам, се согласувам дека тоа основата е во тоа, сигурно дека тоа го направивме ние претходно, бидејќи Министерството за образование и наука склучи договор со Турција во однос на тие термини кои што се употребуваа во учебниците по историја. Сигурно дека фактографијата нема да се менува. Сигурно дека фактографијата ќе се остане исто сето што е, не може да смените окупатор или те, меѓутоа зборови кои што предизвикуваат омраза и нетрпеливост меѓу балканските држави. Такви зборови се бара од Европскиот совет да не постојат во учебниците, затоа што тоа го направи Франција и Германија и Полска, и се прават уште обиди некои работи да се балансираат, затоа што учебници кои што креираат омраза не се баш добри за учениците и, како што рекове на почетокот, историјата би требало да биде една приказна која што би се учела без многу години, би се следеле само историските процеси и би се дало можност да се го заземе своето место, ќе не требаме. Меѓутоа, повторно овде игра улога политиката. Повторно тоа е по реакција на политиката да дојде до промена на тие работи. А историчарите тоа мора да го применат. Ќе ви дам еден пример за тоа околу тоа како би можело, дека тоа не е страшно, ниту дека е проблематично, дури во некои ситуации можете и сами да го направите без ваков контакт со соседот. Некој пат кон ромите такво однесување, кон малцинствата кои се вака, кон евреите исто така, таков тип на корекции се прават и без некој посебно со некаков договор да ја присилува. Например, окупацијата фашистичка во време од 41 до 45 на Македонија може да се означи, не мора да се означи дека бугарскиот народ нас окупирал, или бугарите, може да кажете бугарската влада која беше во коалиција со фашистичка Германија и незината војска и полиција. Значи, се лоцирате на еден режим кој ја спроведувал окупацијата, не го дефинирате како окупаторски народот или како геноциден народ, кога имате геноцид, тој однос кон германците беше како геноциден народ, не? Се ублажите тоа режим, независно се од фактот колку го поддржале Хитлер во одбраната и така натака, тоа го ставите на страна, али не го дефинирате народот како таков. И во таа смисла ги избегнувате тие најтврди условно навредителни позиции. Тоа е тоа. Господин Чеберганов, Заев се поклони заедно со Борисов пред споменикот на Цар Самуил. Борисов ќе се поклони пред споменикот на Илиндинците. Пред да најава таа активност, кажа бугарскиот премиер дека ако Заев е подготвен да го прифати ризикот, подготвен и тој да го прифати ризикот. Сега, знаете како е, Заев се поклони пред споменикот на Цар Самуил, кај што пишува Цар на бугарите. Мислам, и на тоа треба да се гледа малку како дали е како провокација или што може да го толкува секој како мисли. Меѓутоа,
затоа што кога ќе се поклони и на Илинден, таму не пишува Илинден Македонија. Него на ово, он што се поклони пред тоа, кај мене, например, предизвикува реакција затоа што тој си е бугарски, може да си го сметаат бугарците за бугарски цар, ништо никому против. Заев може да тука ќе се поклони на македонскиот цар Самуил, да речеме. Меѓутоа ние го немаме ставено тоа, ние го сметаме за тој. Тие се работите за кои што треба да се дебатира. Зошто дали тоа е промислен чин кој што е направен и од бугарската страна, за да тој се поклони пред споменикот на цар Самуил. Тоа е промислен чин, тука нема збор, да е затоа што обично политичарите кога да се поклонуваат во странски држави, се поклонуваат пред гробови на незнаениот јунак. Тоа е практика. Професор. Па не знам што би рекол за ова, не мислам дека е тоа уопште значајно на било кој начин. Каков ризик мислеше? Ставот на искрено бил проблем заев да се поклони пред некој кој е крвник на македонскиот народ, а истовремено славен во некоја соседна земја. Тоа би бил проблем. Во случај да се поклонува пред фигура која онија смета дека е македонски цар, што сака нека пишува под него, он се поклонува кон фигура која ја смета тој за македонски цар и било глупо да не се поклони. На политички ризик ли мислеше Борисов кога рече дека се подготвени двајцата да го Тоа е ризик на носење на дебата внатре, на судир со опозицијата. Тој политички ризик секако. Они треба да завршат еден дел кој е на пола пат во таа смисла и да окуражат една успешна соработка понатака на една серија научници кои треба да подработат нешто и да свршат некоја работа, не само ова завршено. Она што е поважно после ова е економската соработка е изградбата на коридорот 8, ја повторно стално се враќам на тоа, затоа што е тоа најважен, приоритетен македонски национален, егоистички македонски национален интерес. Македонија е важна држава само ако го контролира и ако го работи крстопатот. Значи, она е држава на крстопат по својата геостратегија. Државите на крстопат немаат многу опции. Тие се или здрави држави кои го сервисираат крстопатот во сите правци и тогаш се стабилни, или ги делат. Нив не ги оставаат да бидат во хаос, затоа што се премногу важни за другите. И ние имаме точно таква историја. До моментот додека не сме способни да имаме држава, нас не делат. Не остават. Албанија беше оставена у хаос од 91 година, никој не се интересираше, зашто е надвор од приказната. Македонија нема луксус да биде у хаос. Она ќе биде одма вмешана со некакви регулации, или по север-југ, кои се најсилни, или по општо вмешување. Оттаму, нашата опција, за да се стабилизираме и да станеме клучна карика, не е расправата околу ова, туку развивање на коридорот 8, значи ние мора од Скопје до Софија, од Скопје до Тирана, да може да имаме комуникација, газ, нафта, политичка комуникација, отворена, од балансен тип како што е коридорот 10 со Солун и Белград. Тогаш нас никој не може да не прескочи. Тогаш Скопје е славината на таа приказна. Тогаш ние во таа приказна контролираме геостратешки многу позначајно и побитно и многу појако го браниме нашата култура, јазик, интелигенција, граѓанство од варијантата да сме кобасица или салата во еден јак сендвич меѓу две држави како што е Србија и Грција и одсечени со другите. Тоа не смееме да си дозволиме. И геостратешки пропуст од максимален тип е неотсуството на разбирање на овој приоритет за македонската држава. Ние тоа мора да го направиме и ова е важно што они го договориле. Мислам дека тој дел Скопје, Софија мора да го развие до крај, а потоа овој другиот дел вие Игнација до Тирана и Драч треба да следи. Завршуваме. Професорот Чепреганов, опозицијата денеска бара увид во договорината и општ консензус политички за договорот, евентуалниот договор
кој што е најавен дека ќе се подпише на 2 август, ќе бараат ли историчарите? Треба ли да реков биде со консензус со историчарите? Реков тоа е политичка одлука и како што знаеме тоа тешко ќе го добиеме да го видиме, затоа што не историчарите ги гледаме работите после тоа. Ќе ги гледаме во некои архиви. Кога ќе биде подпишан договорот, после тоа ќе го гледаме. Треба ли консензус? Би било добро кога би биле консултирани, меѓутоа колегата Фрачковски кажа дека имало некоја група која што учествувала во сето тоа, меѓутоа еве и тоа се правело тајно затоа што не треба да знае по широката јавност. Каква била нивната одлука? Тие што одлучиле ќе се преземат одговорноста. Фрачковски консензус со опозицијата? Ја мислам дека договорот ќе го објават, не може да биде никако во тој тип таен договор, па подпишан, они ќе го објават договорот во гласилата, ќе го анализираме, ќе го гласаат во собранието. Консензус со опозицијата, тоа зависи од опозицијата, она ако сака да, она има голем терет околу овој договор, има грижа на совест, не знам дали ќе се одлучи да го поддржи, може да ќе инсистира на некакви дистанци за да создаде политички капитал за себе, тоа ќе видиме. Да не се пазари со националните. Тоа се тоа се само глупости, но ќе видиме кога договорот ќе стане на маса, тогаш они ќе го расправаат у парламент и ќе го гласат, пора да го ратифицираат договорот. Ви благодарам што вечерва бевте гости во 24 анализа. Благодарам. Почитувани ви благодарам за вашето внимание. Останете понатаму со телевизија 24. Пријатно.